18-годишниот Иван Апостолов од Зрновци веќе 3 години е активен бодибилдер. Во тригодишното искуство и напорните тренинзи, досега има освоено два медали во бодибилдерство. Неговите планови за во иднина се сериозни. Иако оваа дејност е ниско исплатлива во нашата земја, Иван планира активно да продолжи да се занимава со бодибилдерството и фитнесот со цел освојување високи дострели. Пред неколку дена бев на натпревар во Неготино и го освоив третото место во категорија Мен Физик. Исто така лани бев на натпревар во Охрид и во категорија Бодибилдинг јуниори го освоив третото место. И покрај се тоа размислувам да продолжам да се занимавам со овој спорт и да редам успеси и да дојдам до првото место. Иван вели дека животот на еден бодибилдер е тежок и бара голема посветеност, посебен начин на живот и режим на исхрана, но тој е подготвен да ги направи сите жртви и еден ден да застане на исто ниво со неговиот најголем идол Тоша Зафиров, кој е еден од најпознатите и најуспешни бодибилдери.